Добро вечер, почитувани, следите за или против на Алфа. Ви благодарам за вниманието. Поднесени кривични пријави, отворени истраги и завршени истраги, но што завршува со судска разрешница? Што откри, а што истражува финансиската полиција поврзано со високиот криминал и корупцијата во Македонија? Теми на кои одговори барам од првиот човек на управата за финансиска полиција, Слободан Ивановски. Добро вечер и ви благодарам што ја прифативте поканата. Добро вечер, Викторија, ми беше чест да ја прифатам вашата покана и да расветлиме и да разјасниме многу работи за граѓаните. Така, денеска во Македонија Бирото за јавна безбедност и МВР спроведуваат акција за детска порнографија. Ќе започнеме од тоа. Според првичните сознанија што ги имаме, станува збор за бугарски државјанин кој што имал подкаст во Македонија и тој се товари за производство и дистрибуција на детска порнографија. Како треба да одговори државата во случај доколку бугарските власти обвинат за гонење на бугарски државјани во Македонија? Јас немам детали за оваа акција, бидејќи оваа акција, како што и самата кажавте, е акција на Бирото за јавна безбедност и на Министерството за внатрешни работи, но сепак сметам дека секој што се огрешил пред законот треба соодветно да одговара. Нормално, врз законски утврдена кривична постапка, да се докаже неговата одговорност и да сноси одредена санкција. Така, сега да се префрлиме на финансиската полиција, односно колку криминал, штета на државната каса, открија и финансиските инспектори под ваше директорување. Вие сте директор околу 2 години. Па јас сум директор од август 24-та до денес. Сакам да истакнам дека во овој временски период, од кога што јас сум начело на управата за финансиска полиција, се поднесени вкупно 68 кривични пријави и утврдена штета во износ од 3 милиарди и 600 милиони денари. Што ако ги споредиме со претходни години, каде што вкупната штета на годишно ниво достигнувала во отприлика од 1 милиарда денари, ова е рекорд за финансиската полиција. И не само тоа, овде одиме по принципот квалитет визави квантитет. Значи не е само да имаме бројка на пријави, него какви се тие пријави. Тие пријави треба во себе да содржат тешки кривични дела, треба да има големи износи за штети на буџет, односно тие ресурси кои што ги имаме, а кои што се ограничени, и во дел на кадровски потенцијал, и во дел на материјални ресурси, треба да ги насочиме и да се фокусираме на големите предмети. Затоа што граѓаните тоа од нас и го бараат и тоа е наша обврска. Значи, ние треба да се фокусираме на предмети кои што во себе вклучуваат високи штети, односно високи износи, односно штети од големи размери. Добра, ама не треба да се занемарат и оние мали, бидејќи штета е штета на државната каса. Во никој случај не треба да се занемарат, но сепак имаме договор и со Министерството за внатрешни работи, бидејќи ако тргнеме од нашите законски надлежности и од нашиот закон за финансиска полиција, ние треба да работиме кривични дела кои што во себе вклучуваат значителна противправна имотна корис и значителна противправна штета. Односно, тоа во превод значи износот на штетата треба да изнесува минимум 50 просечни плати. Затоа во договор со Министерството за внатрешни работи и со други надлежни органи, тие пријави кои што не влегуваат во нашата рамка се препраќаат до Министерството за внатрешни работи. Постапувањето на финансиската полиција, имате напоменато во неколку јавни настапи и изјави, е зголемено неколкукратно за разлика од претходно. Значи дека повеќе се краде или не се постапувало? Не би рекол дека повеќе се краде, но би рекол дека повеќе се постапува. Еве ако ги земеме и финансиските истраги. Ние имаме за 2025 година 58 финансиски истраги, што ако ги споредиме со претходно, пример со 20, 21, 22 година, тие биле едноцифрени или се движеле во бројка во рамката од 10 до 12 вкупно финансиските истраги на годишно ниво. И затоа сметам дека оваа бројка која што е 5-6 пати неколкукратно зголемена, ни дава дополнителен мотив да се фокусираме на она што е битно. Што значи тоа? Покрај криминалистичката истрага,
многу е важно да се спроведе и финансиска истрага. Што значи финансиска истрага, еве за гледачите да објасниме. А финансиска истрага е насочена во делот на пронаоѓање, лоцирање, идентификување и замрзнување на имотот или принесот од казниво дело. Значи, вие може да имате ефективна затворска казна, што не е за занемарување, но сепак тоа што е проневерено, тоа што е злоупотребено, тоа што е украдено од буџетот, односно од граѓаните, мора да биде вратено назад. Значи, мора да го обезбедиме тој имот, да го замрзнеме и по правосилна судска пресуда тоа да го конфискуваме. Една од последните кривични пријави кои што ги поднесе финансовата полиција се однесува за Марко Бислимовски, поранешниот претседател на Регулаторната комисија за енергетика. Тој тврди дека е невин, односно ова тенденциозно постапување кон него, но што откри финансиската полиција? Ние сме дел од правосудната полиција. Ние како правосудна полиција водиме предистражна постапка. Кога имаме доволно докази и основи на сомнение за сторено кривично дело, ние поднесуваме кривична пријава. Јас однапред никого не сакам да осудам или да фрлам анатема на некој, затоа што сепак си има постапка и во јавното обвинителство ќе се донесе соодветна јавно обвинителска одлука, доколку јавното обвинителство покрене обвинение, тоа ќе оди на суд, но сепак од наша страна морам да го кажам нашиот аспект. Нашиот аспект е следен, дека се работи за лице кое што во својство на претседател на регулаторна комисија ја злоупотребил својата службена положба и овластување и постапил спротивно на Законот за енергетика и на Законот за лиценци. Односно, за едно правно лице за кое што лиценцата требала да биде одземена во јануари 2024 година, таа била одземена 15 месеци подоцна и во целиот тој период тоа правно лице стекнало противправна имотна корист од 14 милиони денари. Тоа е аспектот на финансиската полиција, но сепак да видиме јавното обвинителство е на потек и не сакам да преюдицирам и едноставно сакам да ја почитувам презумпцијата на невиност, која што е уставно загарантирано право. Така, сега малце да појасниме, бидејќи користите стручен речник, се работи за фирма која тргува со нафта и нафтени деривати. Фирмата и сопственикот, односно управителот, ќе ги отвориме бидејќи и тие имаат заработено кривична пријава од ваша страна. Меѓутоа, Марко Бислимовски, како претседател на Регулаторната комисија, не го потпишал решението за одземање на лиценца на оваа фирма, односно компанија која тргува со нафта. Практично, фирмата се стекнала со противправна имотна корист, односно ќарила на штета на државната каса или на штета на на трговската мрежа, бидејќи ја имала оваа лиценца во тој временски период кога не требало да има. Суштината е дека во тој временски период исполнила услови, односно не ги исполнувала условите за да ја има таа лиценца. Што значи тоа? Дали утргувала со штетни нафтени деривати или пак воопшто немало контрола врз тие нафтени деривати? Јас не би навлегувал во деталите, затоа што сепак тоа е предистражна постапка. Се држам само во рамките на интересот на јавноста и во рамките на соопштението кое што беше издадено од наша страна, од една страна, од друга страна тоа правно лице или таа фирма учествувала во правниот промет, исклучувала договори со лиценца која што требала да им биде одземена. Значи суштината е тоа. Добро, сега доаѓаме и до кривичната пријава за Тритарол Петрол. Собственик, односно управител е Зоранчо Ангелов, а како формален газда се води Лупчо Пецов Ѓаволот, познат на јавноста по повеќе кривични дела. Што откривте нелегално финансиски во нивната фирма, односно функционирањето на Тритарол Петрол? Во период од 4 години се работи за фирма или правно лице кое што учествувало во правниот промет, исклучило 19 договори со 12 државни институции во делот на јавните набавки и при тоа искористило 19 лажни банкарски гаранции. Односно, овде имаме фалсификување на исправа,
како кривично дело, како основи на сомнение за кривично дело и делото 275 злоупотреба на постапката за јавен повик. Значи, овде имаме фалсификувани банкарски гаранции кои што биле искористени во правниот промет за да се склучат договори со 12 државни институции. Добро, што правела финансиската полиција во време кога се склучувале овие договори, се поставува прашањето? Видете, секој еден криминал и секоја една корупција ретко може да се фати во самиот момент. Секогаш тоа доаѓа отпосле, за тоа што сепак ние работиме и по пријава на граѓани, и по пријава на институции, и по оперативни сознанија, и не можам да кажам дека во истиот момент кога што се случувало ова, имало сознание во финансиската полиција или имало пријава по која што требало да се постапува. Сепак ние не можеме, условно да кажам, во реал тајм да постапуваме доколку немаме одредена пријава или одредено сознание кое што ќе не упатува на одредено кривично дело. Така, бидејќи ова се повторила 12 пати, они исклучиле 12 договори 19 пати, 19, се извинувам. а пред 12 државни институции. Да, со 12 државни институции 19 пати и траел подолг временски период. Добро, тоа е тендерска документација во која што има мал милион на хартија, така да, односно, голема паперологија, сепак ние постапуваме по пријава и по оперативни сознанија. Сега имавте доста големи оперативни сознанија, истражувавте доста многу за регбитола. Поднесовте, отворивте 3 предмети, ми се чини 3 кривични пријави засебно. Ако се лажам, поправете ме. Ајде да почнеме од првата, односно за Рудкоп. Ја имам напишано како прва, штетата е околу 3 милиони евра. За што се работи? Овде се работи за штета од 3 милиони евра или 178 милиони денари. Овде имаме опфатено 10 физички лица кои што се сомничат за кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување и несовесно работење. Значи, овие службени лица во РЕК Битола постапиле незаконски и противправно ја отфрлиле најповолната понуда, односно имало друга понуда од друго правно лице кое што била за 3 милиона евра пониска од оваа што е прифатена. И исто така имаме забележено овде и недоследност и нерегуларности во делот на постапување во службеници од страна на Бирото за јавни набавки, каде што извршиле задолжителна управна контрола и каде што имале обврска да ја вратат оваа постапка и да му наложат на договорниот орган да изврши повторна еволуација на понудите. Добро, оваа истрага е со поднесена кривична пријава. Имате сознание до каде истрагата во обвинителството? Дали има финансирано? Ова е веќе на суд, односно некаде, ако не се лажам, февруари 2025-та ја поднесовме кривичната пријава. Април или мај 25-та веќе има обвинение. Видете, тоа што е добро сработено, ако има добра волја од страна на обвинителството, не сакам да генерализирам, зборувам поединечно, ако има добра волја и ако се работи за професионално и стручно работење, веднаш добро сработена пријава за краток период покрај предистражната постапка може да се спроведе истрага и да се поднесе обвинение. Така, втората кривична пријава е за тендер во Брод Гнеотино, поднесена 2025 година. И тука обвинети се високи функционери од РЕК Битола, како директорот, заменици, службеници и така натаму, и злоупотреба на службена положба исто така. Што пронајдовте во овој тендер? Незаконски. Вака сега. Во овој тендер се работи за 106 милиони денари, односно за 1,7 милиони евра штета и противправна имотна корис. Овде имаме 8 физички лица и едно правно лице. Се работи за 5 физички лица кои што биле службени лица од страна на РЕК и каде што организирале, испроведеле и реализирале јавна набавка која што во суштина не требало да биде реализирана. Односно, таа јавна набавка што е спроведена е спротивна на рударскиот проект и на потребите на рудникот
живојно. Значи за џабе било набавено тоа што го набавиле? Не само тоа, од друга страна имаме кривично дело и измама во службата и покрај тоа што била реализирана таа јавна набавка, од страна на неколку лица имаме потврди и подпишани записници за нешто што е наводно сработено, а де факто не е сработено. Значи, требало да има демонтажа, транспорт и монтажа на тие погонски станици, но сите фази на таа постапка не се реализирани и имаме едноставно фиктива. Значи само парите биле исплатени? Па, главниот мотив за секој криминал се парите. Овде имаме основи на сомнение за сторено кривично дело 275, односно злоупотреба на постапката за јавен повик. Така, а Марковски компанија е само во оваа кривична пријава на финансова? Да, само во оваа кривична пријава, затоа што тоа правно лице учествувало во оваа јавна набавка. Така, значи станува збор за еден тендер кој што бил злоупотребен и воопшто не биле реализирани сите три фази од... Да, исто така и овој предмет веќе има обвинение и е пред суд. Сакам да нагласам дека и во овој случај, но и во сите други случаи ни стана пракса преку јавното обвинителство да извршиме обезбедување на имот, односно обезбедување на таа евентуална штета која што ќе биде пресудена со правосилна судска пресуда. Значи, овде преку јавното обвинителство Битола, преку основното јавно обвинителство Битола, беше поднесено барање до судот за изрекување на таква мерка и е замрзнат имот во и надвор од земјата. Така да, се извинувам, при поднесувањето на кривична пријава мораме да бидеме доследни и да ја обезбедиме таа евентуална штета. Затоа што ако не обезбедиме таа евентуална штета, значи за жал ќе имаме само пример ефективна затворска казна, но сепак тие пари и тие имот нема да биде вратен во раците на граѓаните, односно во буџетот на државата. Да, следеше јавноста кога беше замрзнат имотот на Марковски во Србија, меѓутоа имаше реакција околу неговиот притвор, односно промената на мерката ефективен со куќен притвор, со гаранција која што ја понуди обвинетиот. Дали според финансовата полиција сите кои се товарат за ваков висок криминал треба да бидат ослободени од мерката ефективен притвор? Јас не би навлегувал во толкување за мерката притвор, сепак тоа е задача на јавното обвинителство каде што ги цени доказите и целосната документација која што им е доставена на увид, но сепак тие проценуваат врз основа на законот за кривична постапка дали одредено лице исполнува услови за изрекување на мерка притвор или за евентуално некоја поблага мерка за присуство. Добро, што друго има откриено финансовата полиција за Рек Битола? За Рек Битола се работат повеќе постапки, односно имаме повеќе истраги, но за жал во овој момент не можам да споделам детали во кој дел работиме и за кои случаи се истражуваат, но јавноста ќе биде сведок дека кога ќе завршиме со нашата предистрага, ќе биде поднесен соодветен поднесок до надлежното јавно обвинителство. Се работи за голема штета, поголема од тоа што досега ја имате откриено? Па секогаш се работи за голема штета кога станува збор за Рек, затоа што скоро сите постапки таму се во себе вклучуваат големи износи и големи размери. А дали финансовата полиција во моментов истражува и актуелни функционери? Актуелни функционери секогаш се истражуваат. Јас не би сакал да правам разлика помеѓу актуелни и поранешни функционери, затоа што сепак словото на законот не препознава актуелни и претходни функционери, бидејќи ние кога истражуваме, не истражуваме конкретно кое лице ќе биде осомничено или обвинето, него истражуваме период. Во тој и тој период, пример, се спроведило таква и таква јавна набавка и сепак ние треба да ја видиме одговорноста. Сакам да ви кажам една работа. На почетокот тргнуваме со одредена теорија на случај. Врз основа на таа теорија на случај, ние го градиме тој случај. Финансискиот криминал е невидлив криминал кој што го чувствуваат сите. Сакам да кажам дека криминалот во делот на финансискиот криминал е на папирологија. Кога ќе се соберат сите тие докази, кога ќе се собере сета таа документација, се анализира и гледаме точно каде е одговорност. Некаде не стигнуваме
до првите луѓе на институцијата, затоа што нормално треба да докажеме си има внатрешни процедури, кој бил одговорен за тоа, зошто бил одговорен, дали бил известен првиот човек на таа институција или не бил известен. Така да сакам да кажам една работа, дека корупцијата е морална болест на општеството. И овде станува збор за ерозија на доблеста кај граѓаните и многу е лошо многу е штетно кога личниот интерес ќе преовладее над општествениот интерес. Затоа некогаш не се доволни само нормативни реформи. Некогаш мора да имаме механизми преку кои што ќе действуваме, како што е механизмот со финансиски истраги, со конфискација и со други алатки со кои што ќе допренесеме да се намали корупцијата и криминалот во едно општество. Исто така, овде е многу битен и моментот на интегритет. Ние можеме да ги имаме најдобрите закони на хартија, но ако тие што ги спроведуваат законите го немат интегритетот, ние имаме само празно слово на хартија. А интегритетот значи честност, доблест и почитување на принцип. Значи мораме да гледаме од аспект на систем на вредности. Мораме да градиме вредности во ова општество и да докажеме преку антикорупцијски навики и алатки дека на корупцијата и криминалот не им е местото тука. А ви помагаат ли граѓаните во тоа? Пријавуваат ли до финансиската полиција сомнителни случаи? Значи, во последно време довербата во финансиска полиција е вратена. Имаме многу пријави, дури имаме и пријави кои што не се во наша надлежност и тие ги препраќаме до надлежните институции. Но сепак сакам и претходно сум апелирал и сега сакам да апелирам. Да ги охрабрам граѓаните да пријавуваат, но истовремено и да соработуваат. Затоа што ако имате корупцијски предмет, вие мора да имате соработка од тој кој што е подложен, односно кој што е жртва на корупција. За да го докажеме тој случај, мора да имаме соработка. Од друга страна, сакам и да укажам на граѓаните дека имаме кривично дело, пример, давање подкуп и примање подкуп. Значи, кривично дело врши и тој што дава и тој што прима. Значи, доколку не соработува и тој е во делот и тој е сторител на кривично дело. Така, организиран криминал во Липково, Куманово и Желино. 7 приведени од 13 осомничани. Соработка со ОЈО-ГОК. Што откривте во Липково? Ова можеби е најголемиот предмет во историјата на финансиска полиција. Овде се работи за штета од околу 7 милиони евра. Овде се работи за организирана криминална група која што била формирана да действува подолг временски период и да стори повеќе кривични дела. Значи овде имаме злосторечко здружување, даночно затајување, даночна измама, перење пари и нормално целта на организираната криминална група, односно на организаторите на оваа група, била да присвоат за себе противправна имотна корист. Односно, се основале правни лица или се превземале правни лица преку кои што оделе фактури со невистината содржина, каде што се искажувало помал влез на ДДВ и се пресметувала помала даночна основа во еден случај, но во други случаи имаме и прекажување на повисоко ДДВ со цел извршување на поврат на ДДВ од државата. Така да ова е еден од најобемните и најсложените случаи каде што имаше... Се уште е во истрага? Немам информации. Оваа кривична пријава е поднесена во август 25-та до Основното јавно обвинителство за организиран криминал. Овде имаше и претреси на 3 локации со цел обезбедување на дополнителни докази. Имаше приведување, лишување од слобода, така да немам информации сега во која фаза е таа постапка. Така, тука правиме кратка пауза за реклами, но по рекламите ги отвараме предметите за Прилепската болница и лотарија. Останете на Алфа.
Добре дојдовте назад. Следите за или против на Алфа. Вечерва мој соговорник во студиото е првиот човек на управата за финансиска полиција Слободан Ивановски. Ивановски, поднесовте кривична пријава и до газдата на Кумановската станица за технички преглед ПИН Петрол, за која се испостави дека му е братучетка на екс-министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Што точно се откри во овој предмет? Што незаконски правела оваа станица за технички преглед? Овде ги имаме кривичните дела 353 злоупотреба на службена положба и овластување и несовесно работење. Овде имаме злоупотреба во делот на јавната давачка која што ја плаќаат граѓаните при регистрација на возила. Значи, таа јавна давачка требала да биде наплатена од техничкиот преглед и потоа требала да биде трансферирана до јавното предпријатие за државни патишта. Значи, овде имаме штета од прилика од 22 милиони денари, се работи за период од 21-та до 24-та година. Значи, овде тие пари кои што биле наплатени од страна на граѓаните при регистрација на возила не биле трансферирани до ЈПДП од една страна, од друга страна вработена во договорна пошта, во АД Пошти, извршила фалсификување на налозите. И со тоа, за да прибави за себе, имала за цел да прибави за себе противправна имотна корист и истите пари да ги присвои за себе. Така, друг голем случај на кој работеше финансиската полиција е државната лотарија. Државната лотарија изминатиот период е во фокус поради враќањето од бегство на Артан Груби. Колку кривични пријави поднесовте за несоодветното и незаконското функционирање на лотарија како финансова полиција? До сега како финансиска полиција имаме поднесено 4 кривични пријави. Дали во тие е опфатен Артан Груби? Во нашата пријава конкретно не е опфатен Артан Груби, бидејќи во делот на лотарија, кога отпочнавме со работа, делот предметот го работеше МВР, делот предметот го работевме ние. Значи, заеднички поднесовме 2 пријави, една од МВР, една од финансиска полиција, и во нашата пријава од страна на финансиската полиција се работи за јавна набавка од 500 милиони денари, од околу 500 милиони денари, за набавка на видеолотариски терминали. Овде имаме случај каде што пријавеното лице во својство на директор на АД Државна лотарија ги пречекорил своите овластувања и спровел набавка во суштина која што не требало да биде спроведена и не требало да бидат набавени. Зошто? Затоа што правото на организирање на електронски и интернет игри на среќа лотарија веќе го немала, односно го искористила при формирањето на првото здружение во 2013 година. Затоа овде станува збор за Прпарин Бајрами, прво тоа да прашам. Во својство на директор на државна добро. лотарија. Така да, овде имаме штета на буџет од околу 500 милиони денари за видеолотариски терминали кои што чирам беа 1100, кои што биле набавени, а во суштина тоа право државна лотарија не го поседувала. Една од кривичните пријави за закупнината на објектот во Визбегова, што е таму? Да, во тој случај се работи за избран објект кој што не ги исполнувал условите кои што ги барала лотарија на јавниот повик и каде што имаме превисока кирија, односно превисока закупнина. Во тој период, во тој регион станува збор за минимум 2 пати повисока цена на закупнина од метар квадратен од реалната пазарна вредност. И овде имаме штета од околу 24 милиони денари. А што се чувало во просторот во Визбегово? Или се изнајмувало, а за ништо не функционирало? Според условите кои што биле распишани, се барал објект, деловен простор, кој што требало да биде адаптиран за потребите и за канцелариски простор на државна лотарија. Но сепак тоа е недоизграден и не е и објект кој што не е во функција, кој што не ги исполнува посебните услови кои што се предвидени во конкурсот, во делот на површина, во делот на паркинг и затоа овде имаме злоупотреба на службена положба и овластување. Сега, вие поднесувате кривична пријава за Прпарин Бајрами, МВР за Артан Груби. Обвинителството ја спојува во една истрага? Да.
Да. Значи, сега тој предмет е за одговорноста за набавката на ВЛТ апарати, кои сега каде се? Се чуваат? Што ќе прави државата со тие апарати? Дел од тие апарати се низ Македонија, по тие што учествувале на тој повик за да организираат интернет и електронски игри на среќа, а дел се во магазинските простории таму кои што не се употребени и не се инсталирани по тие наплатни места кои што требале да ги користат тие апарати. Државата ги платила. Што ќе правиме сега со овие ВЛТ апарати? Техничка опрема, компјутери, што и да било набавено? Да почекаме првен да има правосилна судска пресуда, па потоа се знае што треба да правиме. Да не застарат, па потоа и пропаднат, па никаков ќар државата да не види од нив. Иако се надеваме дека одговорните ќе се сносат последица за тоа. Јас ве разбирам потполно, но сепак да оставиме на јавното обвинителство и на судот за оваа работа. Добро, и за државна лотарија, четвртата кривична пријава се однесуваше за? Четвртата кривична пријава е во делот на набавка на употребувани телевизори, компјутерска опрема и телекомуникацијска опрема. Овде станува збор за противправна имотна корис од 12 милиони денари, а штета на буџет од околу 6,7 милиони денари, мислам дека беше. И тука имаме неиспорака на моделите кои што биле предвидени во техничката спецификација при јавната набавка. Значи, било предвидено едно, било испорачано друго, дел и не е испорачано и затоа овие луѓе сносат одговорност и овде се сторени кривичните дела злоупотреба на службена положба и овластување, проневера во службата и несовесно работење. Добро, се работело ли нешто законски во лотарија? Па по тоа што го гледаме и по тоа што го истражуваме, можеби не се, ама голем дел од тоа било незаконски. Прпарим Бајрами е во бегство. Артан Груби се врати засега со една кривична пријава. Не велам дека Артан Груби е одговорен за се што се работело во државна лотарија. Меѓутоа, владата како државна институција нели треба да има поголема контрола врз своите под институции, односно дел од владиниот сектор? Еден од механизмите што го спомнав е механизмот на контрола. Значи, секаде каде што нема контрола, има можност за злоупотреба. Значи, контролата е тој механизам со кој што треба да не биде алатка за да се бориме против криминалот и корупцијата. Секаде каде што нема контрола, има простор за злоупотреба и за проневера. Така било и во Прилепската болница? Дефинитивно. Што откривте таму? И таму имавте подолг временски период истражувавте. Што ве натера прво да истражувате? Имавте некои претходни сознанија за... Имавме конкретна кривична пријава од ЈЗО Општа болница Прилеп, каде што имаше некои наводи од страна на сегашното раководство во Општа болница Прилеп и отпочнавме уште октомври-ноември 2024 година со предистражни действија. Имаше огромна документација, повикавме огромен број на луѓе за да ја расветлиме состојбата и да ја видиме ситуацијата каква е. Се работи за пријава во која што има 25 физички лица, а 13 се од Општа болница Прилеп. Се работи за период од 21 до 24 година. Се работи за штета од 43 милиони денари, односно околу 700.000 евра. Овде се работи за повеќе сегменти, за договори без банкарски гаранции, за исплати без документација за реализација, за фиктивни фактури, за испорака на храна и нормално присвојување на парични средства од благајна имаме. Значи тие пари кои што биле наплаќани во делот на здравствени услуги од страна на пациентите, тие биле присвојувани за службени лица во Општата болница Прилеп. И тука имаме инволвирани, односно осомничени, обвинети раководни структури во Прилепската болница, ми се чини и екс-директорката, раководителка. Да. Дали без раководните структури да бидат вмешани во големите криминали, може те да се реализираат само од обични вработени? Па најчесто не. Најчесто не, но имаме и втора пријава за ЈЗО Општа болница, каде што осомничено е лице кое што во својство на благајник присвоило
15 милиони денари во 20 и 21 година. Значи, тоа лице веднаш по поднесената наша кривична пријава е повикано во јавното обвинителство и го признало делото, се сложило да ја надомести штета и исклучило спогодба со јавниот обвинител. Спогодбите, кога ги исклучува јавното обвинителство, ви представува задоволство со оглед на тоа дека спогодбите секогаш се со минимални, најчесто минимални казни од предвиденото? Зависи од ситуацијата. Значи, јас пак ќе кажам, не дека е помалку битно колкава ќе биде ефективната казна затвор, од една страна. Но од друга страна, исто така ни е битно тие пари да ги вратиме назад. Значи, и двата сегменти се насушно потребни во делот на кривичната постапка. Да, ма не само со строги казни ќе укажеме и на сите идни благајници и директори дека криминалот не се исплати. Дефинитивно, затоа што при секое едно постапување ние не само што вршиме санкционирање на индивидуални личности, туку вршиме и превенција, затоа што другите луѓе или учесници во тој сектор или во правниот промет, кога гледаат дека има одговорност кај некој, се плашат дека ќе има одговорности кај нив. На што работи сега финансовата полиција? На што се фокусирате, на кои предмети? Лани во ноември имавте пријава за злоупотреби во ЈСП. До каде сте со таа истрага? Се работи на собирање на документација и на повикување на граѓани кои што може да дадат дополнителни информации во однос на овој предмет. Би кажал овде генерално за тоа на што сме фокусирани. Ова е многу добро прашање за тоа што кога имате ограничени човечки ресурси и ограничени материјални ресурси, мора енергијата и фокусот да ја насочите кон големите предмети. Кон тие предмети што значат, како што кажав и претходно, значителна имотна корист, значителна штета, и самите сте сведоци дека извадивме предмети кои што во себе вклучуваа штета од големи размери. А штета од големи размери се подразбира штетата од над 10 милиони денари, отприлика. Така да, фокусот, односно приоритизацијата на предметите мора да биде врз основа на реална основа. Зошто? Затоа што верувајте дека имаме стотици предмети и сите одеднаш не можат да се сработат. Но кога ќе дадеме приоритет врз основа на детерминантите, износ и тежина на кривично дело, ние мораме да ги сработиме и да почнеме од најголемите па да одиме надолу. Дали ќе се случи па тие најпоследни што се никогаш да не бидат сработени? Не би рекол дека никогаш нема да бидат сработени, затоа што ви кажав и претходно, се трудиме да дадеме максимум врз основа на нашите надлежности, капацитети и ресурси. Рек Битола, ЈСП, друго истражувате? Па моментално имаме истрага и за државна лотарија, во кое што врз основа на наводи од ревизорски извештај од Државниот завод за ревизија, истражуваме некои аспекти во делот на уплата од страна на уплатни места, но сега е премногу рано за да зборувам за оваа постапка. Така, и сега, веќе го напоменавте недостатокот на кадар. Имавте некое одобрение од Министерството за финансии за вработување околу 30 лица, ми се чини. Се вработија ли, најдовте ли соодветен кадар за тие позиции и колку е недостатокот? Имате голем недостаток на кадар во финансова? Ако споредеме со претходни години, оваа бројка на вработени е доволно затоа што обемот на работа бил помал. Сега имаме поголем обем на работа и ни се потребни повеќе вработени, но за жал тешко се наоѓа стручен кадар. Повтор пат е поништен огласот за вработување првично на 10 истражители и јас ги охрабрувам сите амбициозни млади луѓе кои што ги исполнуваат условите врз основа на конкурсот да аплицираат на конкурсите на финансиска полиција. И давате соодветна плата за таа работа или? Пошто младите генерално бегаат по приватниот сектор и не сакаат да работат државно, меѓутоа државната работа го нуди таа сигурност, ако можеме да кажеме, за разлика од приватниот сектор. Нормално дека платата е главниот мотив, можам да кажам моментално платата во финансиска полиција е на завидно ниво
и е многу подобра од некои други институции, затоа што сепак треба и вработените да го дадат својот максимум и да сработат онолку колку што му е платата. И сега, за самиот крај ќе отвориме една тема која што постојано се дискутира, а тоа е соработката со Министерството за внатрешни работи, а особено со обвинителството. Прво, соработувате ли со МВР? И како тече соработката? Не само што соработуваме со МВР имаме еден коректен партнерски однос и ние едноставно сме партнери во борбата со корупцијата и организираниот криминал и работиме на повеќе случаи кои што имаме формирано заеднички тимови и работиме на едни исти случаи кои што представуваат, да речам, повеќе аспекти. Како оди размината на податоците на откриените информации? Имате електронска размена на податоци? Да, постои Центар за информации кој што е во склоп на МВР, Национален координативен центар, каде што се координираме, разменуваме информации, сознанија и нормално врз основа на нашите капацитети одредуваме која институција ќе го сработи тој предмет. Сега обвинителството. Колку предмети што сте ги откриле и сте поднеле кривична пријава, завршиле со судска разрешница? Немам таква информација во моментов, но можам да кажам дека доминус литис во предистражната и истражната постапка е јавниот обвинител. Ние како правосудна полиција сме должни да работиме по насоки и во координација со јавното обвинителство. Секоја една наредба која што е доставена до нас од надлежен јавен обвинител е сработена професионално и стручно. И сепак јас би рекол дека таа оценка за соработката со јавното обвинителство ќе ја кажеме во моментот кога ќе видиме статистика колку од нашите кривични пријави завршуваат со обвинителен акт, нормално и со правосилна судска пресуда. Бидејќи без судска разрешница, односно без поднесување на обвинителен акт, судска постапка и судска разрешница, односно првостепена правосилна пресуда и така натаму, џабе се истрагите на финансовата полиција. Апсолутно се сложувам, но сепак мислам дека има нов државен обвинител, јавен обвинител. Се надевам дека неговиот кредибилитет и интегритет ќе допринесе за подобри ветришта во јавното обвинителство. Може би веќе иницииравте средба со новиот државен јавен обвинител? Се уште немаме остварено средба, но се надевам дека во најкосможен рок ќе се видиме и ќе поразговараме за заедничките проблеми. Слободан Ивановски, директор на финансовата полиција, ви благодарам за гостувањето на Алфа телевизија. Се надевам се гледаме во некоја следна прилика. Благодарам, ми беше чест што гостува во Алфа телевизија. Почитувани, тука е крајот на вечерашното издание на За или Против. Следното е утре вечер, веднаш по централното издание на вестите. Останете со Алфа, имате пријатна вечер.